Здраво! Ве поздравуваме от Промо Баня. Моментално ја обувуваме нашата прошетка до Црквата Лазарица. И ве, покрај мене може да видите, имаме некои од нашите клиенти, па во врска со тоа би сакала нешто да ги прашам. И ве, до мене е госпоѓа Снежана. Госпоѓа Снежана, како се поминавте на оваа наша прошетка? И на прошетката. И генерално престојот во хотелот Радан во Промо Баня е нешто изворедно што топло го препорачувам на сите кои сакаат уживање, опуштање и кои се грижат за своето здраве. Дали би дошло повторно? Апсолутно. Здраво, како сте? Здраво. Кажете ми вие како си поминавте денеска и воопшто на овој наш? Супер! Нај. Ваш, добар ден. Кажете ми како си поминавте? Одлично. Повек на тоа што сме прв път во Промо Баня, со вашата агенција во екипи, предоволни. Им препорачувам на сите што не вреде посетат. Ви благодарам, да ќе се видиме посетат. Обавезно. Обавезно. Ве поздравуваме, се гледаме од следното патување. Чао!